Почитувани граѓани, објавувам дека владата на Република Северна Македонија донесе одлука за уште една мерка што за прв пат се воведува во историјата на нашата земја на целата територија. На седница на владата на Република Северна Македонија, која што туку што заврши, донесовме одлука за воведување најрадикални мерки со цел да го заштитиме здравијето на граѓаните од коронавирусот. Од утре започнуваме со ограничување на движење на сите граѓани, односно полициски час. Од утре, недела 22 март, се забранува движење на населението во период од 21 часот до 6 часот секој ден. Нема компромис кога е здравијето на граѓаните во прашање. Мерките мораме сите да ги почитуваме и само така ќе ги спасиме и народот, и државата. Повторувам дека веќе ништо не е исто. Животот радикално се промени, како кај нас, така и во целиот свет. Таа ситуација бара од нас исто такво радикално менување и на нашето секојдневие. Затоа ја донесуваме оваа мерка. Владата на Република Северна Македонија ја донесе оваа тешка одлука врз основа на стручно мислење на Комисијата за заразни болести. Според нивните анализи и научно засновани сознанија за интензивирање на локалното пренесување на коронавирусот, се налага ваква радикална мерка за да се спречи натамошно ширење на вирусот. Со цел спречување на понатамошното ширење на вирусот на територија на целата држава, владата на Република Северна Македонија вечерва одлучи да се забрани движење на населението во Република Северна Македонија во временски период од 21 до 6 часот, а со цел спречување на ширење на заразната болест COVID-19 и заштита на населението на Република Северна Македонија. Од оваа забрана се исклучуваат лица кои имаат потреба од итна медицинска помош, животно загрозувачка состојба, лица на диализа, исклучиво во придружба на најмногу две лица. Доколку поради итноста на здравствената состојба, возилото биде запрено од полициска придружба, дополнително ќе се евидентира и ќе се провери оправданоста на излегувањето и превозот до здравствената институција преку приложување на медицинската документација по завршување на медицинскиот преглед. Ова е усогласен став со Министерството за внатрешни работи и е оперативно изводливо. Директорите на јавните здравствени установи ќе изготват список на вработени лица за кои се предвидува дека ќе имаат необходна потреба за движење вон лимитираното време и ќе го дистрибуираат до Министерството за внатрешни работи или друго надлежно министерство или установа со цел изготвување на специјални пропусници, легитимации за лица кои ќе можат да се движат вон рестриктивните часови. Со тоа Министерството за внатрешни работи ќе има комплетен увид за временскиот период кога овие лица ќе се движат. Во контекст на постоечките рестрикции за движење не се офатени припадниците на Министерството за внатрешни работи, армијата на Република Северна Македонија, противпожарните екипи, лица вработени во комуналната хигиена кои се во моментот на работа во смена. Да се ограничи бројот на дежурните аптеки на територијата на градовите и да се назначат од Министерството за здравство или Агенцијата за лекови, Малмет или Фондот за здравствено осигурување на Република Северна Македонија одреден број на аптеки кои ќе дежураат во рестриктивниот период, а во исто време да бидат локациски поврзани со дежурните здравствени институции. Пристапот до дежурните аптеки ќе се ограничи само на лица кои извршиле
медицински преглед во здравствена установа, а како доказ за тоа ќе приложат медицински извештај од извршен преглед. Да се задолжат такси компаниите, да воведат дежурства со ограничен број на возила и истите да бидат искористени исклучиво за превоз кон и од болничка установа или аптека. Таксистите задолжително да користат лична заштитна опрема во возилата, заштитна маска и ракавици. Се забранува движење на возила од јавен превоз од 21 до 6 часот. Дежурните екипи на ЕВН, водовод и канализација, телекомуникацијски служби, топлификација, смеат да се движат само по предходна најава на 192 во Министерство за внатрешни работи. Да се организира меѓуградскиот и јавниот превоз со ограничување на капацитетот за превоз на патници за 50% во возилото или со задолжително одржување на расстојание од најмалку 2 метри меѓу патниците и исклучиво со користење на заштитна опрема, заштитна маска и ракавици. Се забранува собирање на населението во групи поголеми од 5 лица во период на 24 часа. Тоа го имавме како одлука, уште еднаш го потврдуваме. Директорите, управителите на погони, фабрики и на сите институции се задолжуваат да го прилагодат своето работно време и производство согласно забраната за движење во предвидениот период. Во трговските објекти, аптеки и јавни установи кои даваат услуги за населението, каде плаќањето и работата се одвива на каси или шалтери, да се ограничи присуство на граѓани согласно бројот на каси, односно шалтери, колку каси или шалтери, толку граѓани во исто време, односно врз основа на големината на објектот. Време трајањето на задржување во овие објекти го ограничуваат и одредуваат менаџерите на објектите. Почитувани граѓани, потребно е секој од нас да се прилагоди на оваа крајно загрижувачка ситуација и да превземе се за максимално и одговорно однесување. Секој еден граѓанин и секој еден субјект е повикан да биде дел од оваа наша заедничка битка. Ако сакаме да се заштитиме нацијата, сите мораме да се однесуваме и вонредно и најодговорно. За животот на нашите граѓани се работи. За обстанокот на нашиот економски систем се работи. Затоа сите да се кренеме на висината на задачата и ќе ја совладаме оваа ситуација. Ја прифативме најсериозно заканата и затоа мора најригорозно да ги почитуваме мерките. Ако го направиме тоа сите ние, ќе ја совладаме заканата и заедно ќе излеземе многу посилни. Да им одадеме признание на здравствените работници, полицијските службеници, припадниците на армијата и на сите останати кои што беа делот од системот на борба против ова зло за се што досега направија. Да им ги создадеме сите услови да продолжат успешно да ги остваруваат нивните професионални задачи во справување со оваа хуманитарна криза за се тоа што ќе го прават во престојниот период. Сакам особено да им се заблагодарам на медиумите, на поголемото мнозинство од нив, на новинарите, снимателите, фоторепортерите, на сите медиумски работници, за нивниот придонес во оваа наша заедничка борба. Тие се многу значаен фактор во борбата за спречување на ширењето на вирусот. Почитувани мои сограѓани, бидете уверени дека ако сите ги почитуваме мерките што ги воведуваме, значително ќе го намалиме ризикот и времето и ќе го вратиме нашето безбедно секојдневие.
Овие мерки се затоа што нема компромис кога е здравието на граѓаните во прашање. Да ги почитуваме, само така, успешно ќе се справуваме со стојбата, ќе си ги спасиме семејствата, ќе го спасиме народот, ќе спасиме државата. Благодарам на вниманието.